со ваква реализација на вакви проекти, на вакви значени проекти на ниво на општина Карвинци, се значено подобрува квалитетот на услугите и на инфраструктурата во нашата општина. Така да нашите жители ќе може да се движат по добри собраќаници, по квалитетни собраќаници и нема повеќе да има таа стара коцка дали да се ги расипуваат автомобилите. Само да најавам дека со овде не застануваме, заедно со агенцијата продолжуваме да го доасфалтираме и преостанатиот дел од патниот правец цело Аргулица, цело Борилчево, тоа е во должина од километар и 300 метри.